Пред започнувањето на новата учебна година се изведуваат повеќе градежни работи за уредување на училишниот двор на Основното општинско училиште Владо Кантарџиев Гевгелија. Целата површина на дворното место се поплочува со бекатон плочки, а на дел од училишното игралиште се поставува армирана бетонска ограда од влезот што се наоѓа на улицата Ѓорги Стамков. Како што најави директорот на Основното општинско училиште Владо Кантарџиев Гевгелија, Кети Аврамчева. Како што најави директорот на Основното општинско училиште Владо Кантарџиев Гевгелија, Кети Аврамчева, во училишниот двор ќе се инсталираат нови приклучоци на постоечката водоводна канализација за поставување распрскувачи за наводнување на зелените површини. Исто така, старата порта на главниот влез ќе биде заменета со нова клизачка порта, а ќе бидат сменети и портите на другите два влеза во училишниот објект. Овие зафати за уредување започнаа со цел пред почетокот на новата учебна година дворната површина на нашето училиште да добие нов модерен изглед, а истовремено да се подобрат условите за предстојот на нашите ученици и пристапот на движење за време на училишните одмори, истакна директорот на Основното општинско училиште Владо Кантарџиев Кети Аврамчева. Вчера градоначалникот на Општина Гевгелија Сашо Поцков направи увид на градежните работи на дворот на училиштето. Домакинското работење на училиштата во Гевгелија покажува дека и во време на пандемија образовните институции реализираат значајни проекти со кои се инвестира во подобрувањето на условите на амбиентот. Така, по распишувањето на тендерската постапка во подрачното училиште Крсте Мисирков Мојн и Основното општинско училиште Ристо Шуклев Негорци ќе се реконструираат крововите и ќе се заменат старите азбестни табли, ќе заврши доопремувањето на новата угостителска сала во Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски и ќе се сменат санитарните јазли во Основното општинско училиште Климент Охридски Мировци, истакна Поцков. Домакинското работење на училиштата во Гевгелија покажува дека и во време на пандемија образовните институции реализираат значајни проекти со кои се инвестира во подобрувањето на условите на амбиентот. Така, по распишувањето на тендерската постапка во подрачното училиште Крсте Мисирков Мојн и Основното општинско училиште Ристо Шуклев Негорци ќе се реконструираат крововите и ќе се заменат старите азбестни табли. Ќе заврши доопремувањето на новата угостителска сала во Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски и ќе се сменат санитарните јазли во Основното општинско училиште Климент Охридски Мировци, истакна Поцков. Уредувањето на училишниот двор се реализира од собствени средства од буџетот на училиштето.